Босна и Херцеговина од Македонија, поточно преку Битолскиот центар за развој на Пелагонискиот плански регион, ќе учи како да ги користи средствата од Европската Унија во рамки на ИПА фондовите. Со цел македонските искуства да се пренесат во Босна и Херцеговина, денеска во работна посета на Пелагонискиот плански регион во Битола дојде амбасадорката на оваа земја. Да ги пренесеме нашите искуства од реализацијата на ИПА фондовите, со посебен акцент на ИПАРД програмата. Знаете дека првиот програмски период заврши, во Република Македонија веќе почнува вториот програмски период. И во таа смисла зад нас се неколку години приказна, која што има и успешни и помалку успешни апликанти, но нашата обврска е да пренесеме како организациите, како Центарот за развој на Пелагонискиот регион, можат да помогнат до поголема искористеност на овие фондови. Бабич посочи дека македонските искуства ќе бидат вредна алатка за нив како да ги искористат европските фондови. Vi ste već u drugoj fazi, mi smo, nažalost, malo... Вие сте веќе во втората фаза. За жал, ние сме зад вас веќе во првата фаза при искористување на ИПА фондовите, но добро ќе ни дојдат искуствата ваши и тоа каде имавте големи успеси и неуспеси, како што рековте, со цел ние некако да ги заобиколиме. Но пред се за ова големо гостопримство и несебичноста на центарот и градот да ги сподели овие искуства со нас. Посебен акцент ќе се стави на искуствата при имплементацијата на проекти во рамки на ИПАРД програмата, а освен во Битола, искуства ќе се црпат и од Прилеп.